Na sinokišnijot sustanok na SSM-a koji se održa zad zatvoreni vrati, 4 sindikalne organizacije bea isključeni od Sojuzot. Dnevni predstavnici vela deka ova odluka ne je vo soglasnost so statutot na SSM-a, zato što za nivnoto isključuvanje ne glasale mnozinstvoto od Sovetot, tuku samo 15 členovi. Од друга страна, Живко Митревски вели дека тој е легитимниот председател на Сојузот на синдикати на Македонија и дека сите преземени одлуки се во согласност со статутот. Веде председателот пак, Дарко Димовски, се противи дека се беше во согласност со статутот. Вчера на 28-ми беше одржана уште една нестатутарна седница, тоа е Советот на Советниците на ССМ, на која присуствува само 21 советник. Од 52 советници, што значи дека уште едно големо не му кажа на разрешениот председател Живко Митревски. Зашто е таа нестатутарна? Бидејќи од 52 члена, на таа седница треба да присуствува 26 члена за да биде статутарна. На таа седница се појавиа 21 член, од кој за нашето повикување гласа 15 против, не, 15 за, 6 воздржани и 1 против. Што значи дека пропаѓа тоа. Живко Митревски уште еднаш докажа дека е разрешен председател. Председателот на Агросиндикатот изјави дека го поддржува Димовски и дека Митровски е нелегитимен. Доколку колегите и натаму продолжуваат, односно Живко Митревски се повикува на 13 председатели на грански синдикати, одиме во бездна. Јас не верувам дека тие председатели го поддржуваат. Дали јавноста виде некој од тие 13 председатели на кои се повикува да го поддржува? Ако некој од тие синдикати го поддржува, бараме јавно да излезе и да даде подршка и зошто го поддржува. Живко Митревски, кој не се откажува од челното место на ССМ, смета дека исклучувањето на четирите синдикални организации е извршено со помош на фалсификувани документи, злоупотреба на службената должност, прекршување на статутот и неплаќање членарина. Представниците на четирите исклучени синдикални организации тврдат дека им е забранет влезот во зградата на ССМ и покрај тоа што ги извршиле сите свои обврски. Тензиите во Сојузот почнаа уште на почетокот од ноември за време на седница кога беше донесена одлука за разрешување на Митревски. Јавното обвинителство покрена постапка за настаните во синдикалната зграда.